Градот Скопје е подготвен за одржувањето на УЕФА Суперкупот, кој ќе се одржи на 8 август во вторник на арената Филип Втори, на националната арена Филип Втори Македонски, на кој што силите ќе ги одмерат двата најголеми светски фудбалски клубови, а тоа се Реал Мадрид и Манчестер Юнајтед. Градот Скопје, под покровителство на УЕФА, веќе година дена работи на исполнувањето на барањата и стандардите кои се поставени од УЕФА за одржување на овој многу назначаен мега фудбалски настан за градот Скопје. За таа цел, јавните претпријатија во изминатава година активно работеа на средувањето на градот Скопје, така да градот Скопје за 8 август ќе биде потполно подготвен. Значи, ден вечерва се наоѓаме овде на плоштадот Филип Втори Македонски, кај што ќе биде лоцирана неутралната фан зона. Таа ќе почне да работи утре од 11 часот па се до вечерните часови. И исто така ќе работи и во вторник од 11 часот па до вечерните часови. На оваа фан зона ќе има богата програма, при што ќе има доста содржини, како што ќе има мини фудбалски игралишта, ќе има исто така, значи, играње на тенис и слично. Покрај тоа ќе има и богата музичка програма.